Во Националната установа Центар за култура Бели Мугри Кочани по повод половина век постоење, 50 години од Националната установа Центар за култура Бели Мугри, ќе биде прикажана театарската представа Бункер. Премиерното издание на представата е утре на 31 август со почеток во 20 часот, а репризното издание ќе биде прикажано на 1 септември во истиот термин. Билетите се со цена од 100 денари, истите може да се набават на билетарата во Националната установа Центар за култура Бели Мугри секој работен ден од 8 до 16 часот на близот од источната страна на установата и пред почетокот на представата. Исто така, билетите се достапни и во кафе-бар Рокси Кочани. Светот се соочува со нуклеарен напад, воздухот е целосно контаминиран и животот на земјата е под сериозна закана. Хавард има изградено бункер, се со цел да се заштити од надворешните влијанија. Преку оваа представа се манифестираат разноразните действија кои што ги превзема Хавард за да може да ги реализира своите скриени планови. Представата изобилува со акција, интрига и насилство и е наменета за возраст над 14 години.